Што зборувале обвинетите по петкратното убиство кај Смилковското езеро, јавноста не знае. Нивните комуникации ги има Специјалното обвинителство и судот. СЕО ќе ги наведе на завршните зборови од процесот Монструм, судење кое е во доказна постапка. Од распитот на вештаците произлезе дека комуникациите на Агим Исмаиловиќ, Хаке Азири, Сејди Рами, Фејзи Азири и на уште 15-мина се одземени од нивните компјутери, на речиси еден месец по масакрот кај Смилковци. Тие комуникации се всушност за мејл комуникации, пораки што си праќале, Facebook комуникации, Skype комуникации, но сепак она што го интересира судот, тоа се всушност содржините кои што се внатре, а содржините всушност не се во надлежност на овие вешти лица што беа, него на друга и дополнителна обработка, која што обработка ќе биде презентирана и искористена во судот. За одбраната нема докази од комуникациите на обвинетите за масакрот кај Смилковското езеро. Како текст ние сме убедени, тоа ќе се воспостави во текот на постапката, дека нема ништо што ги инкриминира овие обвинети кои се обвинети за ова кривично дело. Значи, апсолутно ниеден збор, ниедна реченица не ги инкриминира. Најбитно е дека вештите лица кои што денеска беа сослушани од областа на форензиката и информатичарите, е дека од нив не побарало во кој временски период наназад од 1.5.2012 биле обавени или евентуално се детектирани тие интернет комуникации. За три недели, кога продолжува судењето Монструм, вештаци од судска медицина треба детално да ги образложат смртоносните повреди кои биле нанесени на четирите млади момчиња и рибарот. Тие на Велики четврток пред шест години беа убиени, а во нив било пукано два калашникови и еден пиштол.